Од денес започнуваат теренските активности на новиот генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ Ѓурѓија Сајковски. Ќе организира состаноци, ќе оди од врата на врата, а прва задача ќе му биде да се сретне со незадоволните членови, да ги дознае причините за нивниот револт, а истовремено и да се обиде да ги разубеди дека само преку партиско сплотување може да се порази актуелната власт. Во изјава за Телма, Сајковски е оптимист дека ќе успее да го обедини членството. Она што јас ќе го работам, ќе биде да пристапам до сите наши членови кои што не се задоволни, кои што мислат поинако од нас, да ги сослушам, да разговарам со нив и да ги убедам дека ние сме опцијата која што треба да победи на следните избори во Република Македонија. Исто така, ќе работам во насока да новите членови кои што веќе почнаа да пристапуваат, да ги вклучам директно во партијата. Сајковски не е непознат за членството, потекнува од Кичево, извршувал повеќе партиски функции, бил заменик министер за локална самоуправа, познат е на сегашните, но и на поранешните функционери. Дури од иницијативниот одбор за промени сметаат дека тој е добар теренец, а расколот во партијата го лоцираат кај Мицкоски. Ја лично го познам него, како и претходниот генерален секретар. Тие се луѓе кои што се долги години во партијата. За нив навистина не можам да кажам ништо лошо. Учествувале во сите изборни циклуси, работеле можеби не на толку високи позиции, меѓутоа давале свој придонес во победите на партијата во минатото. Но иницијативниот одбор не отстапува од свикување во реден конгрес, ги мобилизираат делегатите, а очекувањата се дека тој ќе се одржи по воредните локални избори во Штип и Пласница.